Ignata ćemo napraviti besplatno za to što smo odlučili. Ветив дека ова населено место ќе добие функционална фекална канализација и пречистителна станица и тоа го исполнив. Иако проектот беше ветен уште во 2002 година, но не беше исполнет, а жителите беа оставени на милост и на немилост. Изградената фекална канализација не беше функционална, ниту некој се грижеше за неа. Конечно, ставаме крај на најголемиот проблем со кој се сочуваат граѓаните цели 17 години. Септичките јами ќе бидат минато, а со тоа ќе добијат и достојни услови за живот. Системот е во вкупна должина од 7 километри, од кои примарна и секундарна линија се изведени во должина од 5 километри. Имавме голем број на предизвици и проблеми. И посебно во потесниот цевковод, кој што беше стар 17 години и кој што комплетно беше оштетен и нефункционален. Дефектот на потесната цевка е остранет и е вратен во функција. Дополнително, поставивме 4 нови шахти на улица 2, кои придонесуваат за ефикасност и функционалност на системот. Наш приоритет беше да го ставиме во функција комплетниот систем на сите примарни и секундарни краци и да се поврзат на едно место. Со тоа се изврши поврзување на последната препумна станица која ги исфрла фекалните води под колосеците на железничката пруга и реката Вардар. Опремувањето на последната препумна станица е завршена сега до крајот на мај, која се наоѓа на улица број 2. Со завршувањето на последната препумна станица и сите краци кои што водат кон неа, се овозможува голем број на корисници да почнат да ја користат фекалната мрежа, а домаќинствата кои се дел од мрежата да бидат приклучени. Им благодарам на жителите на Трубарево, кои што има трпение додека се градеше. Сакам да посочам дека сите улици кои беа ископани за да се постави мрежата, се повторно асфалтирани и вратени во целосна функција, освен уште 2-3 улици на кои се работеше во изминатите месеци, а кои ќе бидат асфалтирани. Комплетниот проект за изграда на фекалниот колектор е реализиран преку 35 милиона денара од средства на Обштината. Дополнително се предвидени уште нови 6 милиона денара за наредниот период за да се приклучат уште две мала и сите останати домаќинства во населеното место Трубарево, кои не се приклучени на колекторскиот систем и тоа бесплатно од страна на Обштината до нивниот двор. Инвестираме во капитални инфраструктурни проекти за здрава животна средина и подобар живот.